Ако Хилари Клинтон ја добиеше председателската трка во САД, целиот Балкан ќе изгореше, а Македонија прва. Ова го истакна Мирка Велиновска како гостин во Центар, каде вели дека регионот ќе станеше огнена линија, а тоа ќе донесеше судири, немири и дестабилизација на полуостровот. Веќе ќе бевме активирани по планот на Обама за втора линија на огнена линија и ќе изгоревме цел Балкан, а ние први. Победата на Доналд Трамп е тежок удар за Соросовите организации, вели Велиновска, која подвлекува дека Сорос и Гюлен ќе бидат први жртви на владењето на новиот американски председател. Пази, програмата е страотна. Ја само едно парче преведов и го ставив. Се вика калемење на сливите. Како се подготвува мрежа и како се поставува мрежа за создавање на паралелна држава во држава. Тие се сега шокирани. Сознаваш, а Гулен и одглед, тие се одгледувачите. Гулен и Сорос. Младина и Сорос. Сорос. Според Велиновска, повеќе од две децени Сорос во христијанскиот, а Гулен во муслиманскиот свет беа машина за конфликти.